Во тек е задолжителното вакцинирање на домашните миленици против беснило, потсетуваат ветеринарите. Вакцинацијата на кучињата против беснило. Пред се тоа дека е една зооноза, една опасна болест и затоа законодавецот ја внел во законот за обврска на сопственикот, значи секој што чува кучиња и мачки мора да имаат извакцинирано еднашка годишно. Поради поголемата пристапност на граѓаните до вакцини, како и помало малтретирање на животните, ветеринарната станица Штип има мобилна екипа која врши теренска вакцинација. Ова е период кој е најповолен за вакцинација и со рутината на нашите обврски ние имаме слободно време да и одеме од по реони и како мобилни екипи вакцинираме на лице место, значи во нивните домови. За оние кои сметаат дека вакцинирањето на милениците е непотребно, добро е да знаат дека за сопствениците на невакцинираните миленици следуваат казни. Сега, најбитната работа која е, треба да знаат сопствениците дека доколку не се вакцинирани кучињата, тоа им е казниво и доколку се деси несакано да каснат некого, значи, тие плаќаат големи казни. Беснилото е смртоносно заболување кај животните и човекот предизвикано од вирус кој го напаѓа нервниот систем. Вирусот се наоѓа во плунката на заболените животни и се пренесува на луѓето и животните преку каснување, гребење или лижење од болно животно. Вакцинацијата е единствената превенција против ова заразно заболување.